Манастирот Свети Георги во Курбиново, големото христијанско светилиште со ѕидно сликарство вреднувано во светски рамки, никако да го доживее блесокот на туристичката валоризација, ниту сериозно да отпочне процесот на негова заштита. Деновиве го посетивне, за да се поклониме пред светците на овој величествен вакав, но наидовне на несекојдневна гледка. Надлежните за неговата заштита, кои лани до 30 декември нешто работеа, го ставија под катанец и засега авер нема ниту од најавуваните конзерватори од Германија, ниту од било што друго, иако од култура се одвоја 3 милиони денари. Овој манастир обстојувал долго време, ова година беше јубилејна, меѓутоа за жал ќеа дочека 830 година, ева како што гледате, затворен од сиве страни со 4 катанци, не знам зошто, бидејќи се вршиле многу реставрации, реконструкции, конзервации, вака не било. Па по моје мислење, аз мислам дека изведувачот или онај што е предпоставен пред се Завода за заштита на спомениците, го затвори овај простор, манастирот, во и околу, за да не се гледа најверојатно срамот на неработењето на овој манастир. Инако веќе ова е 9-та година која започна да се гради, да се реконструира, и ако вака продолжи, сигурно ќе потероше 10-тина повеќе години. Од Завод и музеј Битола лани ги најавуваа германските конзерватори, но не дошле поради пандемијата. Курбиновци сметаат дека проблемите за застојот се поинакви. Застојот е пред се од газдите што се прават на овој манастир, тоа е музеот од Битола, или немаат кадри, или немаат време, или пак, или не ги бива за изведување на ова работа. Жалната состојба ја надополни нашата случајна средба во Курбиново со американски туристи. Па слушнавме на интернет еден ден пред 3-4 години и бевме еднаш со едни пријатели и сега бевме за окрид неколку дена и ни текна ај да го видиме пак дека убаво било. Фреско што има внатре и многу убаво. Кога бевме минатиот пат беше прекрасно. Треба да се чува, ама треба да се види. Нека биде достапно да дуѓе тоа. Во црната курбиновска слика печатокот го заокружи руинираниот пат, за кој 3 години постои проект, но те бил локален, те регионален, а обштинарите сега повторно ја бараат надлежноста, решени да го направат. Па кој знае, а обезличеността на ваковот едноставно не се заборава. Со 4 катанци чуван, непристапен, ниту за семејството кое што со децении го чувало, а уште е помалку за намерници и туристи од Македонија и од цел свет кои сакат да го видат. Вака, како што велат домакините на манастирот, сега му се зема и душата.